Почитувани претставници од UN Women, почитувани директори на општинските институции, раководители од општинската администрација, почитувани советници, почитувани граѓани и граѓански здруженија. Ве поздравувам и го поздравувам денешното ваше присуство и учеството на форумот, прв во серијата што ќе се организира заедно, каде што ќе имаме можност да го креираме буџетот за наредната 2023 година. Буџет по мерка на граѓаните, во дослух со вашите сугестии, вашите предлози и приоритети, што заеднички ќе ги утврдиме. Како транспарентна, отчетна и одговорна општина, и овој пат сме тука да ги слушнеме вашите приоритети, да дискутираме, да предлагате и заедно да сублимираме како и каде е најдобро да ги насочиме општинските средства. Ова е првата форумска сесија и работилница за родово одговорен буџетски форум, која има јасно за цел, како што реков, низ еден транспарентно, родово одговорен начин изготвување на буџетот на општината за 2023 година заедно со вас, со граѓаните. Низ транспарентен начин ќе се спроведе родово одговорно годишно планирање и буџетирање согласно стратешките развојни приоритети на општината, утврдени во родово одговорната стратегија за одржлив развој 2022-2027 година, стратегија која што практично е донесена на последната седница на Советот на општина Крива Паланка. Ќе имате можност со модераторите и стручните лица инволвирани во овој процес да добиете увид во приходите и расходите на општината и да предлагате како согласно стратешкиот развоен план и приоритети за развој на општината за наредната година, каде најдобро тие средства да бидат насочени. Како градоначалник, свесен сум дека пред нас престојат уште многу предизвици во решавање на инфраструктурни проблеми, но и модернизација на самата општина, но со еден сериозен и одговорен пристап и етапно ги решаваме сите проблеми и потреби на нашите граѓани и настојуваме значително да ги подобриме условите на секојдневното живеење и функционирање на сите жители на територија на општина Крива Паланка. И во оваа форумска сесија денес се поклопува со датумот каде што практично пред една година имам честа и задоволството да бидам прв човек на општина Крива Паланка. И јас, како што често милувам да кажам, не е функција, туку едноставно година во служба на вас, на граѓаните на Крива Паланка. И тоа можам да уверам дека е така. И во отчетот кој што беше пред некој ден објавен во пишана форма, денеска и во електронска форма, кој што имате можност да го имате на увид од ваша страна. Уште од првиот ден од мојот мандат до денес секојдневно заедно со општинските служби, заедно со советниците, со администрацијата, работиме неуморно и посветено на сите приоритети и проблеми од областа на општината. Во изминативе 12 месеци се реализирани вкупно над 50 проекти, инфраструктурни, од социјалната сфера, култура, јавни дејности, спорт, хортикултура, млади и така натаму. Одлучивме да го практикуваме форумот како една од најефикасните и ефективни форми на непосредно, директно граѓанско учество во одлучувачките процеси на локалната заедница, бидејќи никој подобро од вас, од граѓаните, не ги познава вашите проблеми, потреби и приоритети. Наш главен императив е дека буџетот на општината за 2023 година одговараме на потребите и на жените, и на мажите, и на децата, и на пензионерите, и на младите, и на старите. Клучна е свеста дека само заеднички жени и мажи, различни по било какви основи, но сплотени во определбите за еднаквост, можеме да градиме и да изградиме заедница на еднакви граѓани и граѓанки. Водени од ваквата определба, законските обврски и надлежности, Општинското годишно програмирање и буџетирање за 2023 година го засноваме на принципот на родова еднаквост. Посебно сум горд што како градоначалник на општина Крива Паланка, што родовото одговорно стратешко буџетско планирање и програмирање со директно вклучување на граѓаните во процесот на креирањето на буџетот за следната година, од оваа година станува правило со јасна цел: креирање на буџет по мерка на граѓаните на Крива Паланка. Фала. Благодарам.